Венко Филипче се повикува на повеќе англиски медиуми, пошто изјави дека Македонија ќе се полни со мигранти и дека тоа е дел од стратешката спогодба помеѓу Обединетото кралство и Македонија. Сериозни медиуми, повеќе, не еден, четири, пет во Велика Британија известуваат дека земјите на Балканот се одредени, вклучувајќи и Македонија, се одредени да бидат како центри да се примат бегалци кои што не се пожелни во Велика Британија. И тоа премиерот не го коментира. Го прашавме јавно, нема никаков став. Спротивно од него, Мицкоски изјави. Апсолутно нема таква работа. А таа тема се наметна откако беше потпишан во Албанија договор помеѓу тамошниот премиер и премиер на една земја од Европската Унија за изградба на кампови каде што Албанија ќе прими мигранти неколку десетици илјади. И сега тоа, аналогно на тоа, се пренесе таа тема тука, но таа тема е затворена.